Ние сме луѓе и кога имаме било каков проблем, без разлика дали да не боли зап, ние одиме на забар. Ако имаме диабет, одиме на ендокринолог. Така, ако имаме проблеми со срцето, одиме кај кардиохирург. Не разбирам зошто тоа не би било така и кога имаме проблеми со... Ова ќе звучи етерично, меѓутоа кога имаме проблеми со душата, кога имаме екзистенцијални проблеми, кога не знаеме како да пребродиме премражја во животот, кога имаме обжалување на загуба и така натака. Така што јас би сакала многу повеќе да зборувам за ова и ние како општество да зборуваме многу повеќе за ова. Првата препрека ќе ја преминеме така што сите ќе сватиме дека гештал психотерапијата не е намената само за поднаводници нездрави. Затоа што кога нешто е нездраво, тоа предпоставува дека треба да има контрапункт на него кое што е здраво. Нешто кое, за кое што ние однапред ќе се договориме кои се тие норми, што тоа значи и така натака, што понатаму ни носи повторно на аха, окей, ако јас не сум се ова што го викаа дека е здраво, тогаш што ова значи дека е нездраво. Напротив, значи треба да не одиме кон адаптирање на нормалното, туку треба да одиме здраво да се смета на креирање на нови норми, кои што за мене прифатливи, кои што мене ме прават среќна, кои што мене ме прават исполнета и функционална. И мислам дека тоа табу треба да го разрешиме, дека луѓето кои што имаат проблеми не значи дека нешто не е во ред со нив. Туку едноставно, нели сите се замотуваме во собственото клопче, дали е тоа во мисли, во глава, во односи со другите, во однос на третирање на самите себе, и секој од нас има право и да го редефинира тоа. Кој сум јас, што е она што јас го сакам, што е она кон што јас целам, кои се моите аспирации, кои се моите вредности и така натак. И мислам дека кога тоа ќе го прифатиме како дека јас се грижам за себе, дека тоа е грижа за себе, тоа е еден луксус кој што можеме да си го дозволиме на себе, зошто би било табу ако имам проблем да го решам некој, да одам со некого да поразговарам. И првиот одговор кој што луѓето го имаат, имам јас пријатели, да, и тие ги имаме, и тие се нашиот систем за поддршка, меѓутоа никогаш не треба објективно, никогаш не треба некој кој што го знае развојниот процес, некој кој што може заедно со нас да го следи целиот процес на тоа како ние сме се развивале, каде е јавен застој, па да знае како тој застој да го преработиме и така натака.